Дојчиновски, имам 33 години, а живеам во Скопје. Па, искрено, човек не може да биде доволно спремен за да освои некоја обична награда, да кажеме, на некое регуларно извлекување, а камоли да биде сведок на тоа да добие телефонски повик и да му биде кажано дека добива гратис стан. Така што, така беше мојата ситуација, затоа што немав некои воопшто големи очекувања во врска со ова извлекување, дури не го ни следев во живо преносот. Така да може да замислите каква беше ситуацијата кога, не знам, ме исконтактираа и ми го соопштија ова. Мојата приказна со Golden Art започна минатата година летото и тоа е еден обичен разговор со мојот другар Ненад, кој што неколку месеци пред мене купи стан во истиот комплекс и беше прилично задоволен од целиот процес, така што и јас се заинтересирав и поднесов барање во Golden Art за понуда. И она што ми беше понудено одговараше на моите потреби и барања, така што одлучив да започнам постапка за купопродажба на станот. И како што беше иницијално договорено, во рок од неколку месеци сѐ си течеше глатко и како што треба, и сѐ до добивање на клуч. По моето искуство, квалитетот на градбата и материјалите кои што се бирани од една страна, а од друга страна самиот квалитет на односот на вработените на фирмата со мене како клиент и комуникацијата која што се одвиваше од самиот процес на добивање понуда, па понатаму потпишување на документација, примопредавање на станот, вселување, тоа придонесе сѐ повеќе да како клиент стварно стекнам едно многу позитивно искуство во целата постапка. Па, искрено, и пред самиот настан да се случи во процесот на избирање на наградата, нели? Јас имав навистина позитивно искуство и тоа безрезервно го пренесував на било кој да е заинтересиран уште претходно во врска со купување на стан. И тоа би продолжило и во иднина, затоа што сметам дека кога иницијално се стекнува доверба во соодносот клиент со продавачот, понатаму многу полесно се пребродуваат сите предизвици кои што би настанале во еден ваков, да речам, посложен купопродажен процес и тоа да влијае да двете страни се задоволни секоја за себе.